Дали при увидот во инсталацијата за интегрирана еколошка дозвола ја вклучувате локалната самоуправа и како? Дали сметате дека би требало да има ревизија на некои од веќе издадените дозволи заради тоа што постојат на одредени делови од државата реакции од граѓани кои што сметаат, можеби се работи за субјективитет, но можеби и не е така субјективно заради тоа што сите го дишеме воздухот кој што е загаден. Процесот на издавање на дозвола е итекако инклузивен и тоа не по наша желба, туку по директива на Европската Унија. Во процесот на издавање на дозвола мора да бидат вклучени сите чинители, почнувајќи од NGO, значи невладините организации, општината каде што лоцирана инсталацијата и сите други чинители. Мал е бројот кој што ја покрива целата држава по однос на пишување на дозволи, но ете, некако се снаоѓаме. По однос на квалитетот на издадените дозволи, морам да кажам дека дозволите во нашата држава се издаваат од практично 2006 година, кога Законот за животна средина почна со имплементација, поготово делот за индустрија.